Сања Трајковска-Ставров заедно со екипа на инспекторатот во живо во Централните вести. Сања, кажи ми како течеше акцијата и кој е резултатот? Пативка акција би можела да констатирам, бидејќи сите ресторани и локали што ги затекнавме беа затворени, освен еден каде што беше отворен само базенот, меѓутоа, според она што констатираа инспекторите од Државниот пазарен инспекторат, се почитуваа протоколите, односно лежалките беа поставени на соодветна дистанца, имаше средства за дезинфекција, меѓутоа нам не ни беше дозволено да влеземе внатре и одблизу да видиме дали на вистина сите протоколи се почитуваат во општина Чаир и Бутал, каде што поминавме, како што споменав, поголемиот дел од рестораните, хотелите беа затворени, случајно или намерно, не навлагам во тоа. Меѓутоа, токму со една од инспекторите планирам да поразговарам токму за текот на оваа акција, меѓутоа и за секојдневната нивна работа. Во моментот се наоѓаме пред еден од рестораните. Што до сега констатиравте како инспектори, дали се налета на некој конкретен проблем? Забележавме дека се затворени. Дали често се случува рестораните во Чаир и Бутал да бидат затворени во попладневните часови? Добар ден на сите пред се. Значи, ви благодарам што сте дел од нашата екипа. Ете и не пратите будно и не ја пратите нашата работа. Оно што можевте и вие самите да го видите, да го констатирате, дека рестораните кои што се значи специализирани за правење на прослави, од затворен тип или отворен тип, беа затворени, да не кажам повеќето, ама и сите. Ние постојано одиме на терен, денонокно сме 24 часа на терен, 7 дена во неделата и оно што е утврдено е дека навистина се почитуваат протоколите во тој аспект. Во последниот период, велите цело време, без разлика на тоа што се летни одмори, сте на работа. Каде е најголемиот проблем? Дали во совеста на собствениците или пак може би проблемот може да се бара и кај совесноста на граѓаните? Оно што ние постојано го апелираме како Државен пазарен инспекторат, кој што ги има најголемиот дел од постапување по протоколите донесени од страна на влада на Република Северна Македонија, е, значи, во секој човек, без разлика дали е собственик на некој правен субјект или економски субјект или оно што се контролира од страна на протоколите, е да таа свест да се зголеми, за да све ова заврши побрзо. Така да мислам дека не е само на поединци, туку е на целокупната нација. Знаеме и дека сега одговорноста е поголема, станува збор за кривични пријави доколку се прекршат здравствените протоколи. Може би немате конкретна бројка, меѓутоа во изминатиот период имаше и такви моменти, барем така соопштува и јавно од институцијата која сте, во која сте и вие дел од неа. Може ли да посочиме дел од тие постапки, што беше конкретно прекршено? Каде завршуваат овие пријави? Значи, како што можеш и целата јавност да забележи, ние нашата работа ја работиме, значи, во согласно со сите протоколи и закони, ние ништо не криеме, постојано сте и вие на терен, сме транспарентни, да не речам постојано. Оно што се постапува од наша страна, тоа е почитувањето, односно непочитувањето на протоколите и согласно записникот кој што ние го запишуваме, го составуваме, истиот се доставува до јавното обвинителство и се постапува согласно кривичниот законник. И прекршоците. Прекршоците, казните се, значи, или парични, или затворски казни, тоа зависи од јавното обвинителство. Така, одговорноста е голема, а вие реагирате по дојави од граѓани. Како може да ви се обратат вам граѓаните? И дали може би ете имате сомнеш дека некој однапред ги пријавува ваквите ваши посети? Тешко дека може да ги пријави однапред наши посети, бидејќи ние самите не знаеме каде би оделе и всушност сме цело време постојано секаде, значи како еден вид на метастаза, бидејќи постојано сме на терен, на улица. Граѓаните може да ги пријават, значи, неправилностите на 191 или на веб страната dpi.gov.mk. Како оди соработката со МВР, бидејќи и МВР постапува никогаш по ваше барање? Ние работиме со МВР, имаме убава соработка, работевме со финансова полиција и со нив беше коректно, така да имаме убав однос и убава соработка, не можам да се пожалам. Дали може да очекуваме еден извештај со вкупниот број од почетокот на короната, кога би можеле да ги дознаеме официјално ваквите информации? Колку кривични пријави се поднесени, колку казни се напишани и зашто? Се надевам дека во најбрз период ова информација ќе ја добиете од наша страна. Благодарам за извоеното време. Благодарим. Така, бевме во посета и ние заедно со Државниот пазарен инспекторат да увидиме од терен со слика
Дали се почитуваат здравствените протоколи од Државниот пазарен инспекторат, велат дека постојано се на терен и, освен парични казни, следат и кривични пријави за собствениците на угостителските објекти. Студио?